Сара поживе 127 години, тоа се годините на Сариниот живот. И умре Сара во градот Кирјат Арби, а тоа е Хеврон, во земјата Хананска. И дојде Аврам да изжали и да ја исплаче. А кога стана Аврам пред покойницата своја, им рече на синовите Хетеови: «Велејки, странец сум и придоден при вас, дајте ми да имам гроб кај вас, сам да ја погребам покойницата своја». А синовите Хетеови му одговорија на Аврам, велејки: «Чујне, господару наш, ти си кнез Божи меѓу нас, во недобриот гроб наш погребија покойницата своја. Никој меѓу нас нема да ти го одбие гробот свој, за да можеш да ја погребеш покойницата своја таму». Тогаш стана Аврам и му се поклони на народот од земјата на синовите Хетеови. И им рече Аврам, велејки: «Ако сакате да погребам покойницата своја пред очите мој, послушајте ме. Речете му за мене на Ефрона, синот Саров, нека ми ја даде пештерата во Макпела, која е на крајот од нивата негова, за пари нека ми ја даде, колку што чини, за да имам гробница меѓу вас». А Ефрон седеше меѓу синовите Хетеови и му одговори Ефрон, хетеецот на Аврама, пред синовите Хетеови, и тоа гласно, да чујат сите, кои беа во советот од тој град, велејки: «Не, господару, послушај ме, нивата и пештерата во неа, тија давам пред синовите на народот мој, тија подарувам, погребија, покойницата твоја». А Аврам му се поклони на народот од таа земја и му рече на Ефрона гласно, пред сиот народ, велејки: «Ако сакаш, почуј ме, јас ќе ти дадам колку што чини нивата, земи од мене, па тогаш ќе погребам покойницата своја таму». А Ефрон му одговори на Аврам и рече: «Господару мој, чуј ме, земјата чини 400 сикли сребро, што е тоа за мене и за тебе? Затоа погребија покойницата твоја». И Аврам, откако го исслуша Ефрона, му го измери среброто што го кажа тој пред синовите Хетеови, 400 сикли сребро, како што врвеше тогаш меѓу трговците, и нивата Ефронова во Макпела спроти Мамре, нивата и во пределите наоколу. Станаа собственост на Аврам, пред синовите Хетеови, пред сите кои влегуваа во тој град. Потоа погреба Аврам Сара, жената своја, во пештерата на нивата Макпела спроти Мамре. А тоа е Хеврон, во земјата Хананска. Така Аврам ја придоби од синовите Хетеови нивата и пештерата во неа, за да има собствена гробница.